Зелениот покрив, кој треба да биде изграден на градскиот трговски центар, ќе овозможи поголема заштита на животната средина, заштита од климатски промени и зголемување на отпорноста на Скопје. Проектот се реализира со цел да се зголемат зелените површини во главниот град, за еколошки почист, функционален и урбан град за граѓаните. Градот Скопје во моментов ги презема сите административни процедури околу реализацијата на проектот за изградба на зелен покрив на градскиот трговски центар. Откако ќе бидат склучени сите договори со институциите, ќе се пристапи со јавна набавка на проектната документација за изведба на овој проект. Изградбата на зелениот покрив на ГТЦ би ги решила и досегашните маки на дуќанџиите од горните катови, кои имаат проблеми со прокиснување при поголеми дождови. Реализацијата на овој проект ќе овозможи севкупно зголемување на атрактивноста на градскиот трговски центар во наредниот период. Зелениот покрив на ГТЦ би имал многу позитивни ефекти. Зголемената фреквенција на граѓаните како резултат на достапниот покрив би овозможила покачување на атрактивноста на дуќаните што се лоцирани на двата горни ката на градскиот трговски центар.